because it's cute. We read and write poetry because we are members of the human race, and the human race is filled with passion. Medicine, law, business, engineering, these are noble pursuits and necessary to sustain life. But poetry, beauty, romance, love, these are what we stay alive for. To quote from Whitman, "O me, O life, of the questions of these recurring, of the endless trains of the faithless, of cities filled with the foolish, what good amid these, O me, O life? Answer that you are here, that life exists and identity, that the powerful play goes on and you may contribute a verse. That the powerful play goes on and you may contribute a verse." What will your verse be? Со гордост и емоција и оваа вечер продолжуваме со стихувањето на четвртата Орцашка вечер на поезијата. Вечер во која зборот ќе се претвори во уметност, емоцијата во вознес, стихот во вечен дијалог меѓу човекот и Вселената, убавината и вистината. Вечер на дури 15 авторски песни од сите генерации млади луѓе, секојдневно соочени со предизвиците на своето постоење, преку природните животни циклуси, создавајќи мост меѓу минатото и сегашноста. Добро дојдовте. Пролетниот зрак срцето ми го расцвети во преубава далија, чија убавина ми е непозната, носи чувство на пожртвуваност, носи чувство на пожртвуваност поврзано со минатото, кое дава предност на иднината, а во неа нешто ново, нешто посвежо, нешто недопирливо, нов почеток. И никогаш нема да се разбереме со реалноста. Таа ќе ми зборува за материјата, јас за апстрактноста низ историјата. Таа ќе ми даде пресметка на сета вселена, а јас ќе ја кажам тајната за нејзината бесконечна големина. Прва на сцена е Елена Николова, авторка на книгата „Шепотот на вистината“. Пролет. И сега го разбирам мојот ден. И сега го гледам светот со очите на вишното сонце. И сега посакувам да живеам и одсега живеам. Болката падна, ко болни лисја од есенско дрво. Зимата мина и повеќе не е така суво. Ми се чини цветовите цутат во мене, во тебе. Во светот што патеше само, изгледа радоста и болката живееле рамо до рамо. А ја преколнував таа сенка, ко црно мастило на еден испишан лист. Ми се чини требало да го скинам, зашто и така бил уништен во истиот тој миг. И како се чини пролетта да влезе во срцето твое, како го чувствуваш цутот на секој свој цвет. Зашто знам, убави беа и оние од минатата пролет, но дали за секогаш ист треба да остане сиот свет? А светот се врти, те води кон новото јас. А таму некаде, верувај, ќе го слушнеш горд на себе ехото од безгрижниот свој детски глас на тие мали, сега остварени желби. Ви благодарам. Времето ги менува луѓето, но не ја менува сликата што имаме за нив. Калина Еленова. Барав некој спомен од минатото, да почувствувам некој стар мирис. И ја најдов нашата фотографија. Се вратив на истото место. Беше пролет, Знам, по цветот во мојата дланка. Но некако ништо не беше исто. Тогаш те догледав тебе, прекриен со насмевка, а твоето стоење просто ја буди и најтемната ноќ. Очите твои, звезди некогаш, кажуваа вистини кои не можев да ги слушнам. А зар јас сум крива? Мислев во мене гледаш. Беше милион чувства во едно, и знаев кој си и каков си, но пак те сакав. Мислев на сите, најмалку на себе. Го мерев времето за да ја дочекам твојата порака, која никогаш не ја добив. Ако одбрав да те сакам, зошто не можам да одберам да престанам? Кога сите ја чекаа пролетта, јас го чекав твојот повик, повикот кој никогаш не го одбивав. Од сите звезди, јас само во тебе гледав, а ти во себе и секоја друга по три пати. Изгледа никогаш не си ни бил звездата која светела за мене. Џабе што толку копнеев да грешам, ти да ме гледаш како неа што ја гледаш. Барем еднаш, само еднаш, да набереш некое друго цвеќе. Но не, ти повторно го одбра истото. Не болеше како порано, конечно. Те погледнав сега убаво, уште еднаш, знаев дека е последен пат. Блицот од камерата светна. Крај. Ја стуткав фотографијата, ме преплави носталгија. Но сватив нешто. Кога ќе почне пролетта, растат нови плодови. Та сликава одамна требаше да биде фрлена. И твојот повик одбиен, за да јас конечно здогледам нов цвет. Да те оставам тебе, да овенеш со својот. Па ја стуткав фотографијата и ја оставив на шанкот. Ене онаму, поубави и пошарени цветови, а сега и јас ги гледам. Благодарам. Во сѐ има пукнатина. Така влегува светлината. Јана Господинова. Врз скрушените ролетни, бело-жолто светкаше прашината. Страшен беше сонот и по будењето ме остапе светлината. Од прозорецот препознав чинија цреш и на балконот ме чекаше. Кисела беше црешата и сестра ми по мене врескаше. „Спремај се побрзо“, па мајка ми ми ја врза косата. Мека ѝ беше дланката, но пресилно ми ја врза косата. А небото и морето граница тој ден не делеа. Врел беше песокот и зрнцата од трпка на трпка по моето изгорено лице се селеа. И можеби нема пак да биде тој ден како што беше. Можеби и делумно заборавам точно како воопшто беше. Весел ли беше сонот, благи ли беа црешите, битно мека ѝ беше дланката. И песокот следен пат ќе биде врел сѐ уште. Поет, писател со меѓународно ехо, професор, декан, мајстор на зборот и звукот, кој вечерва ќе има промоција на својот сонетен венец, часови без часовник, но сепак не почести со своето присуство. На сцена го поканувам Владимир Мартиновски. Добро вечер. Ќе ви прочитам еден триптих кој го нареков „Три музеи“. Музеј на солта. Во музејот на солта не се кажуваат несолени шеги. Исказите не се зачинуваат со непотребни придавки. Храната не се досолува, а потта не се отсолува. Во музејот на солта нема изложени скулптури од грутки сол, ниту групни портрети на кристалите. Во музејот на солта морето е гостин како секој од нас кој порано или подоцна испарува. Музеј на биберот. Во музејот на биберот место влезница треба да кивне шептен гласно. Во него се слики на сите што си успеал да ги разлути страсно или барем да им го забибериш денот. Затоа музејот може да биде ситен, едвај видлив, ама може да биде и поголем од Лувр. Најубаво е кога воопшто не те пуштаат внатре, оти никој не ти е луд. Е, тогаш попусто киваш. Музејот на брашното. Во билетарницата на музеот на брашното работи баба која со сукало ти бара да плаќаш со пченични зрна. Прашуваш како може да има толку многу гладни при толку полни амбари. Еден кустос ти вели да не бамбориш, да не бараш преку леб, погачи и да си легнеш на брашно. Друг ти вели дека ако продолжиш да се бориш со ветерници, веројатно ќе завршиш на сува корка леб. Но твое е да избереш. Ви благодарам. Следна ќе ни чита Нина Димовска во придружба со Мате Николовски. Пролет, Блаже Конески. Ноќеска слушнав песна, далечен топол глас. Утрево сонце ме бакна, затоа весел сум јас. Очиве ми се смеат, како да не бидам луд. Од поле децата прв пат донесле врбов цуд. Како да не сетам мака за твојот поглед и рака. Спомни ме и ти мене, всрмена пролети драга, навечер кога со пупки се реди твојата снага. Poets, like comics, are inherently quite sad, better off alone. Теа Ристеска. April, the month where the flowers bloom. April, the month where you left me for good. April, the month where my heart was split in two. April, the month where you live in my mind forever, like a broken record stuck on loop. On the 11th, you walked out of my life and promised to never return. The sound of your name felt like a knife puncturing through me, leaving a wound. Yes, you didn't stay forever, but your presence to me felt like a blessing. You taught me things I needed to know more than ever, things to love about myself that never need replacing. So whenever I think about spring, March, April, May, my heart skips a beat and sinks down to the pits of my stomach where memories of us lay. Ви благодарам. Недостигот воопшто не е празен. Тој е најполното нешто на светот. Милена Неделкова. Нага. Некаде под закоравениот рбет на нага што се крши како сува коскеста ношница, под површината на нејзиното приземјено тело, во длабочините на копнената стихија, се наоѓа меандра што тече. Жена меандра со лелеав црвен фустан, жена што игра и ги свива колковите те налево, те надесно. Во тие води непрестајни, води вечни, живее една водна змија. Именјачка што ја менува својата кожа, слекувајќи се, ги расфрла своите пресушени остатоци онаму каде ќе стигне, а потоа плива, чекајќи оправдание за својата неуредност, така живо, така свое, кон крајот на устието, кај што ја чека една хинду божица. Божица што и вели да не ги избира змиските кошули. Тоа се алишта расфрлани по подот, по столиците, по креветот. Тоа е растурена женска соба, тоа е знак за висока интелигенција. Благодарам. Поезијата ги отвара срцата, ги отвара душите. Нека вашите срца затреперат од прекрасниот глас на Павел Христовски. Кога ја љубев Тинција, Петре Андреевски. Кога ја љубев Тиниција, како да калемев светлина на мракот, како да топев снегови фатени во движење, како да станував единствен сведок за бакнежот меѓу металот и громот. Кога ја љубев Тиниција, како да му пронајдував брзина и на каменот, како да ја одделував душата од телото, како да го палев барутот на тилот од смилот и трендафилот. кога ја љубев Дениција, како да внесував летен воздух во воздухот зимен, како да ги откривав сите рудници на злато, како да добивав телефонска врска со сонот од сите успани работници. Оти ја љубев Дениција, како што ги отворав пролетните аптеки, сместени во гласот од славиот, како што славиот ги спријателуваше небото и земјата, како што таа ми ја одземаше тежината, додека трчав кон неа, како што не можев да видам ништо освен неа, како што таа живееше додека јас умирав, како што јас не знаев како би умрел ако таа не се родеше. Кога ја љубев Дениција, како да учествував во создавањето на првата македонска држава. Ви благодарам. Лето. Лето е детето на поляната што дреме. Лето е неговата наивна насмевка. Со реката тече и неговото време, свежо, невино и полно со наслада. Колку ли лета ќе поминат пред да надојде плимата на промена? Кога си млад, мисла дека не знаеш ништо. Бисера Матоска. Измамата на сонцето. Морето, прегрнато од летното сонце. Сончеви зраци ја бакнуваат неговата снага прозаична, а транспарентната сина, безлична, се разлева во смарагдна, аквамаринска, сафирна. Тоа се распрснува пред мене, фалејќи се со својот нов стил. Што ли сторило морето за сонцето да му скрои нова облека со својот светлосен текстил? Морето ги одзема сите воздишки, а секој силен бран создава бура на восхити. Зар може човек толку лесно да се снабди со такви небесни накити? Сонцето ли ќе ги поправи моите грешки? Нели заслужувам и јас некоја нова нијанса, нова палета за животот мој? Но бојата на морето ќе испари, ноќта ќе го одземе тој навидум беспрекорен слој. Никој не гледа што се крие зад завесата, зашто никој не се осмелува да ја спушти. Ако светот го види морето, како голта сѐ пред себе, зар за него уште убаво ќе се шушти? Зашто летото никогаш не е вечно, му ја гаси убавината на морето брзо и одсечно. Ви благодарам. Јас немам ништо повеќе од себе си, само срце кое чука вистински, сосем доволно да те вознемири и уплаши. Следна на сцена е Ева Стојанова. Сјајот на ново утро. Сонцето си игра со мојата сенка, а времето си игра со мене. Како река што тече во прлава смеа, во облаците решена да ме крене. Во летниот ветер го слушам името мое, разлеано како безгрижна песна, каде што брановите шепотат приказни тајни, каде што иднината е загатка лесна. Залезот носи гласна тишина, повик за нов почеток да родиме. Нашиот страв го отсликува првиот зрак и како нови луѓе ќе се разбудиме. Кога сонцето ќе се скрие зад нас и денот ќе не остави сами, желбите и соништа ќе проодат, светот со секој чекор ќе не мами. Животот не турка кон брегот далечен и има уште време, па не заспива итро. Ги отварам очите и ме бакнува сјајот на ново утро. Застанувам, чувствувам, дишам. И за момент сум среќна, за момент сум млада, за само момент сум вечна. Ви благодарам. Писателка, поетеса, уредничка, преведувачка и коосновач на Скопскиот поетски фестивал. Го шета светот низ поетските читања, а веќе по четврти пат е дел од нас, поддржувач и гостин, нашата најмила тетка поетка Јулијана Величковска. Ви благодарам. Многу ви се радувам секогаш и продолжете вака. Ќе ви прочитам од мојата нова книга „Рајсвршлус“, од циклусот „Антибајки“. Ќе треба на крајот да погодите кој тоа говори. Јунона ме казни, брбливка сум била. Не е виновен Јупитер со нимфи што ја мами, туку јас што од неа сум скрила. Ја изгубив моќта. Онемев речиси сосем, можев само последен глас да речам од туги слушнати зборој. А штом го видов Наркис, мисли и чувства ме обзедоа порој. Но тој беше чуден, само во ликот свој беше влюбен. И не е баш така како што ви велат, тоа што само коски и глас ме стори и коските набрзо в кам ми ги престори, не беше љубов, ниту страст врела, туку чемер и јад што не успевав да речам мисла моја, мисла цела. И кога неговата убост, штом отвори уста, веднаш ја снема. Ми стана мачно таков грозен и однатре гнил да го гледам. Та во пештери пусти, во шуми се криев, но брзо неговото тело шафранов цвет крај изворот стана, а јас дури во подземјето изнајдов лек за мојата рана. Ко Филомела за злото на Тереј, што со пурпурни букви во белите нишки пиша на разбој, така и јас, со убави мисли, катаден ткаев за себе завој. Ехо. Ова можеби ќе ја препознаете, една од принцезите на Дизни. Дишење од дијафрагма. Била топка дијафрагмата. Совршенство, помислувам. Топката е совршена геометриска фигура, ама растурена. Отворена како картата на светот во атлас, станувала рамна кога вдишуваш, се ширела како падобран за градниот кош да се наполни со воздух. Воздухот бил горивото, енергијата што го создава звукот, а тој, воздухот, треба да патува долго. Кога дијафрагмата се затега, се вовлекува воздух, кога се опушта, го истиснува воздухот од белите дробови. Чудно. Токму кога се опушта, од аспект на пеењето се разбира, таа всушност работи. Опуштено. Од белите дробови воздухот патува низ трахејата, се до гласовната кутија, говорен апарат. Воздухот под притисок ги истиснува гласилките, тие треперат. Се отвораат и се затвораат. Ако се бавни и ти си маж, тогаш си бас. Ако се најбрзи и ти си жена, сопран си. Гласилки, усна шуплина, носна шуплина, меко и тврдо небце, јазик, уста. Почнуваш да размислуваш за дишењето и забораваш да дишеш. Почнувам да размислувам за пеењето и почнувам да плачам. Кога ја запрашале стоногалката како се снаоѓа со 100 нозе, се замислила и заборавила да оди. Јас пак заборавив да пливам. Заборавив и како под вода да дишам, заборавив како беше да се биде дете, а трикот во тоа како повторно да бидеш дете не е никогаш да не пораснеш и да не се преобразиш од и за љубов, дури и како мојата невозвратена, туку прво да научиш да мислиш, да научиш правилно да дишеш, да научиш многу, многу нешта, а потом да научиш како сето тоа да го заборавиш, да не мислиш. Ќе запеам ли повторно? Малата сирена. И уште една од принцезите. Додека чистев, слушав аудиокниги и подкасти. Наутро вежбав јога, пред спиење медитирав. Имав купче селф-хелп книги на ноќната масичка, но секогаш одбирав да читам нешто друго. Умберто Еко, Раковиот напоредник, Глувци и луѓе, такви работи. Тие беа фини и дисциплинирани, заминуваа и се враќаа во истото време. Беа среќни што имаат мајка. Не вистинска де, некој да ги чува, да им чисти, да ги храни, да се грижи за нив, да им чита пред спиење, да ги гушне. Сакав да сипувам во нивната шолјичка од мојот најубав чај, а тие беа задоволни. Всушност, никогаш и не побараа ништо од мене, ништо од тоа што го правев за нив. А јас токму затоа ги сакав. За нив бев добродушна, вредна и умна, едноставно бев прифатена. За неа бев зло, закана, конкуренција и обсесија, толку силна што целосно се обезличи, уништувајќи се себе си во обидот да ме уништи мене. А мене не ми требаше ништо од тоа. Ниту кралство, ниту површен принц, воодушевен само од мојата надворешност. Снежана. Ви благодарам. Кога срцето ќе направи избор, кога летото ќе го додаде својот шарм, стиховите течат како веќе смислен план. Следен на сцена е Максим Костадинов. Стрела. По чешкото сонце што сјае златно. Вистинска инспирација на сликарско платно. Ветрот кожата ја милува, како росата цвет. Летото ја следи, таа е негов свет. Очите светат како ѕвезди сјајни. Гласот топол, со тонови тајни. Боси стапала играат танц по песок. Летото ја љуби како свој сопствен блесок. И додека тонеш со погледот во морската шир, во мислите ти е, не ти дава мир. Во неа е скриена радоста жива. Летото ја сонува како вистинска идила. Како спомен врамен во рамка, збунет во магична замка. Восхитува таа цела, летото ја фрли љубовната стрела. Само едно нешто е важно, само едно, да се осмелиш. Анастасија Голешки. Two souls by the sea, two minds wandering free. One thread, both connecting, two hearts intersecting. Two people, different goals, two strangers, two souls. One hope, both uniting, two places, both dividing. Four eyes, stargazing, and the moon softly blazing. A silver orb that lights the night with gentle beams, so pure, so bright. This tranquil moon above us shining, in silent skies, the stars aligning. A silver whisper in the endless night, casting shadows gentle and light. The ripples carry secrets untold, as the world around me seems to unfold. In quiet reverence, I stand still, embracing the peace, my heart to fill. One moon, such strong shimmer, two eyes at me that glimmer. Such night, only possible when young, a moment lost and forever sung. With golden warmth upon my skin, a fleeting love yet held within. As fireflies dance and soft winds sigh, your echo fades, yet so do I. Во ритамот на летото и допирот на љубовта, со стихови кои ќе ве понесат во приказната. Ева Серафимовска. Warm days and laughter. Golden sun, a gentle kiss, whispers soft in the summer bliss. The world awakes with vibrant cheer, warmth that melts away all my fear. Laughter rings, the joy we share, running fast without a care. Colors paint the setting sun, a world of wonder just begun. The world's awake, the days are long, we'll make memories, sing our song. The breeze is warm, the sky is wide, we'll run through fields with hearts open wide. A gentle breeze, so light and free, it whispers soft over me. Each breath feels new, so fresh and true. Summer's magic is in the view. Next up is one of our exchange students, Bowen Corbin. Spun silk of mercy, long-limbed afternoon, sun urging purple blossoms from baked stems. What better blessing than to move without hurry under trees, lugging a bucket to the rose that became a twinning house by now. Roof and walls of vine, you could live inside this rose. Pouring a slow stream round the ancient pineapple crowned with spiky fruit. I thought we would feel old by the year 2000. Walt Disney thought cars would fly. Oh, what a drama to keep thinking the last summer, the last birthday before the calendar turns to zeros. My neighbor says anything we plant in September takes hold. She's lining pots of little grasses by her walk. I want to know the root goes deep on all that came before. You could lay a soaker hose across your whole life and know there was something under layers of packed summer earth and dry, blowing grass to moisten. Поет, раскажувач, лектор, преведувач, есеист. Ткае интимна поезија со филозофско-медитативна длабочина и наскоро со нова поетска збирка. Го поканувам на сцена Ѓоко Здравески. Добро вечер. Ви благодарам за поканата. Да, ќе ви прочитам неколку песни врзани од книгата што деновиве треба да излезе од печат, „Небо трето“. Совршено исчезнуваш во играта. Те снемува во кружните движења на таранот и медот. Очите ти се езеро мастилаво, перчиња коса ти се лебат за челото, снег бело, небо лилаво, горска вилаво, ирисот пајаци ти плетат виножита, сончогледи, перуни, киса мобилки, чади над седум води, магли лептат. Гледај, веди ти се ведат зад погледот, светулки се ројат во коренот од ридот, иде мирис на есен. Спокојно е и кога те нема. Сабајлево прво страчка долета на големата тераса и застана кај саксијата со сардели останати уште од баба ми. Пак не спиев. Ќе сакам да ме научиш како се влегува во нечиј сон и како се седи таму буден. Долу е веќе лето. Трет круг денес старо купуем, заумен му е јазикот, ништо не го разбирам. Брадата и прстите ми мирисаат на мароканско каранфилче, душата на црн чај и мед од багрем. Ти раат, сонувај си ридови, градови и минати животи. Спокојно е и кога те нема. Попусто ти закажувам случајни средби. Сношти уште еднаш не те сонував. Август е се погуст, се поблизу градот полн луѓе што не ги познавам. Тивка, слатка, мека тага. Како копнеж потопен во шербет, како радост што си го гледа одразот во огледалото. И секогаш истата воздржаност, да не се претера во искажувањето, и секогаш отпосле истите продолжени разговори со себе. Обиди да се создаде или да се измисли стварност. Благодарам. Славејќи ги малите убавини на летото, Деница Спасовска во придружба со Мати Николовски. Сезона на малите убавини. Сезона која што од мали ни буди различна среќа. Сезона која за некој претставува играта на село, за некој претставува месеците кај баба и дедо, а за некој убавината на море и сјајно небо. Сезона која подсвесно кај нас буди слобода. Сезона која свесно кај нас ја буди среќата. Сезона на овошките или сезона на спонтаноста? Сезона на малите нешта, како убавината на природата, како спокојот на вечерната тишина која ја буди носталгијата, или како убавината на ѕвезденото небо. Сезона на плажата, на среќата, сезона на слободата или за некој на љубовта. Сезона на топлината, не на секој омилена, но сезона која секогаш има своја приказна и свои белези. Летната сезона, што чекајќи не учи на трпение. Летото, символ за убавината во малите нешта, знак дека треба да ги уживаме. Научи ме, мајко Каре, како да ја земам Лилјана. Лилјана, мома убава, Лилјана тенка, висока, Лилјана бела, црвена, Лилјана ситен босилок, Лилјана една на мајка. Учам те, синко, карам те, како да ја земиш Лилјана. Повикај 300 мајстори, направи чешма шарена, наврати вода студена, сите селани ќе дојдат. И Лилјанини другарки, ем сите калеш невести, белким Лилјана ќе дојде. Послуша, Стојан, мајка си, повика 300 мајстори, направи чешма шарена, наврати вода студена. Сите селани дојдоа, и Лилјанини другарки, ем сите калеш невести, кучка Лилјана не дојде. Учи ме, мајко, карај ме, како да ја земам Лилјана, Лилјана, мома убава, Лилјана една на мајка, Лилјана една на мајка, Лилјана една на мајка. Се товари времето со долговите од минатото. Секој збор некажан се таложи и тоне, создавајќи нечуена симфонија со дождот. Дал да потонам ли и јас, дал да се одгрлам и откријам себе си, дал оплашена да се свијам кога дождот ќе го донесе студот, повторно душа да скријам. Дал да оставам оваа вода што лозјата ги пои, и мене да ме напои, и целосно да ѝ се препуштам со гола срж, да се препуштам на есента и нејзините тајни заогледи. Молчењето е злато, а зарем е грев да се зборува? Следна на сцена е Амелија Ончева. Глув муабет. Ќутам. Не ќутиш, молчиш. Добро, молчам. Молчам и зборувам со себе. Со неговата тишина. И тој ќути. Не се вели ќути. Но неговото навистина е ќутење. Зборуваме ист јазик со различни зборови. Приказните меѓусебно ни се збунуваат. Неговата никогаш не ги чита моите книги. Го измачувам своето спокојство со неговите беззвучни скопски фрази. Постепено занемувам и станувам ќутлива. Така, по народски. Се предавам, нудам компромис. Сепак, сѐ уште молчам, под народната ќутливост. А тој тоа воопшто не мора да го знае. Млада креативна душа, со посебна љубов кон театарот, но и поезијата. Авторка на Небо од стихови, нејзината прва стихозбирка, дел од оваа сцена четврта година по ред, но сега како наша гостинка. Ја поканувам да ни чита Софија Добревска. 17 секунди. Ќе знаат ли твоите деца за несреќата што не беше само твоја? За приказните што веќе нема кој да ги раскажува, оти беа избришани со мастилото со кое беа напишани. Едно утро ќе се разбудиш променет и веќе нема да бидеш стариот ти, и веќе ништо нема да биде исто. Сонувачите ќе продолжат да спијат, времето ќе продолжи да течи кога часовниците ќе запрат. Ќе остане во тебе само љубовта, доволна за да го обедини светот за прв пат по светските војни. Таа доаѓа како непоканет гостин кој ќе стаса во сечиј дом и ќе замине како никогаш да не се појавила. А знаеш дека нешто зела од тебе. Смртта. Благодарам. Is it better to speak or to die? Следна на сцена е Јана Ивановска. How to accept this is the end? Unknown. No magic formula to change your mind. No amount of wishing will turn back time. You said we're done for good this final time. You've made it clear. You've drawn the line. It hurts me, but I know the score. I've bet before and can't anymore. I have to find a way to handle the cold, hard truth. This last candle of hope has now flickered out. My heart feels turned inside out. But I must stand strong on my own, accept this thing called moving on. Ви благодарам. Јас не зборувам, јас тишина плетам. Во секој стих дел од себе оставам. Андон Мишев. Првите податоци за Дениција. Петре М. Андреевски. Дениција доаѓаше од секаде, како дух што го пропуштаат и мртвите стражари, на сите момчиња да им се јавува во сонот. Таа беше како оној врач кој, гледајќи во цвеќињата, држеше говор за потеклото на медот. Таа го имаше вкусот на храната, што гласно ја џвакаа моите предци. Кога бев со неа, јас дишев во сите светови, оти во неа се среќаваа сите страни на светот. Дениција значеше најголема денгуба и најголема тајна за државната безбедност. Дениција значеше и детски додаток и распределба на доходот по ефект. Нејзините зборови ги повторував како реткост во друга реткост пронајдена. Таа беше растојание од една болка до друга и жесток пијалак што се разнесува по куќите. Таа знаеше една буква со која почнуваа сите зборови и можеше да викне да ги смени годишните времиња. Заради неа, пријателите по цел ден не сакаа да ме видат. Размислувајќи за неа, можеше да се загине и во најкусиот ден, и во најтоплото попладне. Таа беше оган со оган што се гасне. Нејзината воздишка ги соединуваше и најоддалечените населби, оти од кај неа започнуваа сите самраци, што правеа излет со лилјакот, а завршуваа во трат. Таа знаеше и во кој овошен плод завршиле дождовите. Дениција беше датум на доброволни делители на нешто. И заради неа, јас почнав одново да верувам во Бога. Преку дневните весници сакав да се откажам од сите роднини, што не веруваа дека нејзиниот бакнеж може да лекува и разболува. Од неа јас дознав и што мисли змијата за небото и кога има воздухот мака. Оти како што дишеше таа, така растеше и дневната температура. Често туѓата поезија чувствуваме како своја, кога не допира длабоко и искрено. Ања Стојановиќ. Синџир, Гонџа Озман. На човека му се потребни тајни соништа, оние на кои што не им поминал рокот. Куќи на непознати љубови. На човека му е потребна нова душа, чудни, ветровити времиња, за да помине низ нив. Низ широките трски, а предметите што зборуваат да се живи. На човека му се потребни деца во поле со рж, спокојство да се напластува пред нивните носа, писалка наопаку, да паѓаат мислите. На човека му се потребни чинари, за да ги пази, од корен да го промени сето свето, прашливо, животот, додека војната е на колена, нејзиниот бакарен отров на земја. На човека му е потребно ослободување од себе си. Благодарам. Млада писателка, новинарка и фотограф. Една од заштитните лица на порталот Види Вака, свеж глас на македонската книжевна сцена. Бјанка Станковиќ. Фала ви за поканата. Го напуштам домот, тивко, без поздрав. Во тмурно утро со дожд што не запира. Првата прошетка по 7 години е чекор низ магла. Низ сопствен страв, претворен во слобода. Луѓето минуваат покрај мене како сенки без лице. Сите некаде брзаат, а јас одам никаде. Прошетката е долга, сама сум. Телото ми е кревко и меко. Соголена сум пред светот, но ми годи влажноста на воздухот. Ја забележувам срушената куќа на мојот пријател. Темелите молчат, а телото му се бори да се издигне од сопствениот крах. Погледнувам назад. Трага од слуз сведочи дека сум минала низ овој свет. Јас сум патување. Секој чекор прашање. Секоја капка одговор. Мојот дом е трошка во далечината. Не знам дали некогаш ќе успеам да се вратам, но и ако се вратам, дали мојот дом ќе биде таму или од него ќе остане само конструкцијата на сеќавањата. Понекогаш сонувам дека го исклучувам светлото на светот и одам по маргините на спомените. Го осветлувам патот со умот. Местото ми е познато, но не и патот по кој одам. Се препуштам. Низ мене поминуваат сите стравови и сите радости. Папокот ми се отвора и во него влегуваат пеперутки, а потоа излегуваат од мојата уста како зборови на некој непознат, далечен јазик. Ја чувствувам горчината од нивните крилја. Има текстура на шеќерна волна, ме гребе одвнатре, во обид да ми каже сѐ што сум заборавила да си кажам. Секогаш се будам со вкус на нешто недоречено и никогаш не се разбирам што сакам да си кажам, ни најаве, ни на сон. Бледа надеж од Елена Николова. Магла се распустила низ планините и ги покри падините, и на срце грутка стави што вака поминаа годините млади. Да плаќаш за почувствуваната радост и да ја проклонуваш својата младост, но знаеш, одамна ги обесценија дарбата и правдата. Со катанец плодов срце да го чуваш, да не зборуваш и само да слушаш, да премолчуваш и да подголтнуваш, да тагуваш и да самуваш. И кој ќе му се радува на оваквиот век, кога отров го срутија секој лек? Дишуваме празнина и празно ехо на надеж одекнува. Таму далеку патува, а потоа некој го пресекува. Радувај се на денот, некој ќе ти каже, но како да се радувам кога целиот живот веќе е лажен? Сам по улиците ги преталкуваш мислите и ноќе кога мракот паѓа, можеби капка надеж во душа се раѓа, но подоцна истата низ окото од тага паѓа. И така ги збираме солзите, и така ги пречекоруваме деновите. Ко магла низ ридовите, така потонуваат и бродовите на бледа надеж. Твоето срце е слободно, но има и храброст да го следиш. Јана Даскаловска во придружба со Мате Николовски. Убеди ме. Нели ти фалам, нели до бескрај? Сѐ што имавме, планиравме, нели ќе се оствареше? Ме остави со прашање, што толку бараше, ти не се отвараше. Сега двајцата седиме, се гледаме, убеди ме. Убеди ме да те чекам, дали вреди ме? Потруди се, разбери ме. Без да се правдаш и да боли, ќе сфатам. Зарем си заборави? Отиде по неа. Што има она што јас немам? Викаш, млади сме, сѐ уште не знаеме што сакаме. Дали тоа време што го вложивме има ли значење после толку плачење? Сега двајцата седиме и се гледаме, убеди ме. И да го вратиме времето, ништо не би променило. Двајцата добро знаеме дека сѐ уште се сакаме, само забораваме, само забораваме. Убеди ме да те чекам, дали воопшто вреди ме? Послушај се, пронајди се. И без да се правдаш, боли, да, сфаќам. Сега двајцата седиме, се гледаме, убеди ме. Не вреди. Јас сум Матеа Панговска и се надам ќе се пронајдете во моите зборови. Време. Секоја колона на патот се движи. И јас со поглед следам. На автобуската мирно седам, се мислам што иднината ми нижи. Пуста и бледа иднина, никако да ја одредам. Да можев настаните да ги подредам, да ја искастрам таа страшна дивина. Како што чекам автобусот да дојде, времето по својата долина тече. Со брзината своја сѐ пред него сече и додека си размислував, мигот пројде. Ви благодарам. Има разлика меѓу соголување и голотија, како што има разлика меѓу есен и зима. Разлика меѓу отсуство и недостиг, чисто и празно, песна и поезија. Зима е дуалитет, дволичен медалјон. Дуалитет е и водата, мрзнејќи во мраз и во снег, созревајќи во нов човек или во нова верзија од стариот човек. Што ќе роди во тебе студот? And I used to think you could hear the ocean in the seashells. What a childish thing. Следна на сцена е Ана Чивлачки. Притаена зима. Првиот мразен дожд копнеа. Рои солзи по патот непромислен. Еднаш тој водел кон тебе. Успева да ја препее песната на која ги знам сите зборови. Таа да биде нечуена, овој пат сосема недоречна. Сосема она која од мене била погрешно испеана. Ќе се соочам ли повторно со пролетта, кога неа најдлабоко ја презирам? Ќе има насмевка ли сонцето бескрајна, овој пат непрекршено? Чистото небо ако се открие, ќе засветат ли повторно твоите очи за мене? Да го смират конечно копнежот по нешто долично на таа лага. Еднаш и моите засветиле за тебе. И го искусиш ли моето срце на таква гледка тогаш? Ви благодарам. Никаде нема да ја најдеш поезијата, ако не ја понесеш со себе. Леона Ширкова. Се обидов да искачам еден рид. Дуваше силен ветер. И јас бев спречена. Се фатив место затечена. Се обидов од спореден пат да скрчнам, но се испостави дека грешам. Пороен дожд почна да се лее, по моите образи да тлее. По лицето да тече, во срцето да се слее. И почна страв во грлото да се гнездува, но јас не престанував. Секоја кревка клетка од моето тело вриска од болка. Но јас имам уште чекор два до врвот и уште минута две од мигот. Од овој скапоцен миг. Долго очекуван и лесно препознатлив, што со посебни букви во моето сеќавање го изрезбав. Се отвори небо и видов синило. Видов сонце, видов живот. Видов вистински сѐ што гледав искривено. Дувна ветрец, растера облаци. И слушам црцорот на рајски птици. Еве го оној долго баран мир, по кој што трагав. Тука го најдов. По битка, пот, очај и исплакани солзи. До мене сега тој ползи. Дали јас него го најдов или тој мене? Беше веќе време ние да се осознаеме. И сега уживам со тебе, газејќи го овој средношколски пат со мојот одмен чевал. Ви благодарам. Стиховен сердар на лист со текст искрен и чист. Горјана Зман. Добро вечер. Ладно и темно околу, излез од бурава, доколку го најдеш патот светол, научиш од времето сето, знакот го проучиш, со долгиот пат се соочиш, снегулка тежи 5 кила, но твојот дух има сила, само својата насока замисли ја, ќе поминеш и планини и реки замрзнати, но и луѓе поради себе во време застанати, закочени од сопствен ум. Собери сили, создади гундум, извади ги од ментален контрум, да не те бие мисла лоша, да погледнеш во оци и да ти биде пријатно во сопствена кожа, да земеш починка, легнат покрај, паднат под кедер, кон себе не биди нефер, одеднаш прекина ветер, мугра да почна, падни да бој, не ставај пречка, врз разумот твој, истреси го од себе снегот, земи го првиот чекор, снежна бура помина, сега нов предизвик, нова планина, себе си се надмина, високо достигна, клетка восхитна, високо достигна, клетка восхитна, високо достигна, клетка восхитна. Ви благодарам. Исклучете го умот, опуштете се и пловете низводно, тоа не е умирање. Следен на сцена е Павел Рувчевски. Кажи ми, небо, Ацо Шопов. Кажи ми, небо, мое небо. Кажи ми, небо на тишината. Јас, мало стебло во темната шума на крвта, јас ќе се откорнам со сета вековна немоќ и извишен високо, високо, високо. Високо ко топла човечка зеница, ќе станам небо, твое небо, ќе станам небо, не една деница. Но не кажувај ми дека сум слаб, но не кажувај ми дека сум немоќен. И да им погледам во очи на тревките. Но не кажувај ми дека од сите треви во мене шумат само најкревките. Скрија и премолчија денес вистината за едно мое поденешно утре. Кажи ми, небо, мое небо. Кажи ми, небо на тишината. Благодарам. Од реализација на првата Орцашка вечер на поезијата до поетската сцена. Дел од антологијата на млада македонска поезија „Ново раѓање на зборот“, нејзиниот глас продолжува да расте со секој стих. Ја поканувам на сцена Јована Стаматовска. И црвената маица изгледа црна во темно. Не знаеш што носам под себе. Не знам ниту јас што носиш под тебе. Знаеме само за делчињата осветлени со дозвола. Да ти признаам, не знам ниту јас што носам под себе. Не ми текнува, мисла ме, мисла е. А да ми признаеш, не знаеш ни ти што носиш под себе, нели? Застани до мене, да, застани, да, да застанам, да, да застанеме пред невидливото огледало, налик вртлог, циркуски облици покажува, раскажува, не, не можам да го сватам. Се смееш? Сакам кога се смееш, полукрцкаво, чкрипаво, криковски, милно. Сакаш и ти кога се смеам. Ти текна, велиш, го допираш папокот и знаеш што имаш под себе, велиш, јас уште не, иако знам што облеков. Мислев е црната маица, како и сѐ друго, црвената маица изгледа црна во темно. La strada. Страдаш, страда, страдаме. Страда во италијанскиот не е глагол со значение улица. Улица, лица, број, шлаканица. Страдаш ли на улица? Улицата страда или улица страда? Ги мериме улиците, ги бришеме со солзите, не ги лие дождот. Го видов страдањето на ла страда. Страда зашто ја газиш, а патем зашто е таа? Гази ја, па мази ја, изгради ја, па исцрта ја, одиш во спротивна насока. Пат, патоказ, што е тоа? Страд, страдање, на што личи тоа? Смерница, грешница, од душа излиена, на улица полиена. Грешиш, гази ја и не се врти, ќе се превртиш. Само помини ја ла страда и страдај на другата страна. Благодарам. Денес сѐ се купува и продава. Дури и она за кое луѓето мислат дека нема цена. Тоа обично е најевтиното. Следна на сцена е Мартина Јордановска. Јас зборувам кога ти спиеш. Жан Пиер Симон. Чудни се игрите на убавината. Сонуваме заедно по патиштата на бескрајот. Чувствувам дека ангелите што таму ги видов, утрово ме будат за да те разбудам. Пишувам таму каде што твојата приказна ме води. Низ твоите усти на ноќта. Погледни ги нашите современици, тие не се осмелуваат да молчат, но никогаш не ја открија тајната на вистинскиот збор. Тишината како да се слева низ падот од нивните коси. Дури нивниот крик тие не знаат сами да го создадат. Минувајќи покрај тебе, меѓу заборавот и возбудата, еве ти ја враќам твојата душа што сам ја уловив. Од моето нежно око излегува друг сон во летната ноќ. Ме наоѓаш смален во простор, претворен во зрно кое те чека за да ја споделиме убавината, да одиме некаде далеку, да дишиме нова светлина. Благодарам. Човекот измислил 1000 начини да надомести допир и ниту еден да излечи недостигање. Следна на сцена е Ивана Николова. Немоќ. Што ќе ми е среќа, кога знам дека нивните животи се полни со несреќа? Што ќе ми е мир, кога знам дека во нивните души царува немир? Што ќе ми е спокој, кога знам дека нивните денови се тежок неспокој? Што ќе ми е било што што би можела да посакам, кога знам дека тие се соочуваат со нештото што не го сакам? Кога би можела да исполнам една желба, едно нешто да остварам, кога би можела темните денови во светли да им ги претворам, кога би можела да ја имам таа моќ, кога не би била човечко суштество клето, за жал, со таа немоќ. Таа моќ да ја имам, нешто да направам, било што да поправам, таа моќ да не мора да гледам солзи врели, поради некои грди зборови смели. Таа моќ да можам да се вратам на тие денови добри, кога немаа многу случки недобри. Да не бев со таа ѓаволеста немоќ јас, би направила се да им го подобрам секој час. Таа ѓаволеста немоќ со име незнај. Таа немоќ која ме крши бескрајно. Таа немоќ заради која една желба имам: моите добри денови да ги земат, а јас нивните страдања да ги примам. Со порив за општествена промена и пасија за уметноста, од музика до фотографија. Дел од оваа сцена и еден од алумните на нашето училиште. Го поканувам на сцена Стефан Туковски Гамбит. Хајсте. Добар ден, добро вечер, добро ве најдов. Сакам да се заблагодарам многу на поканата на професорката, на сите можни лица тука што ги препознавам, препознавам, имам многу трема моментално, не знаете што ми се случува, ама многу сум возбуден. Ќе ви прочитам две песни во обид на пишување на поезија. Се надевам ќе ви се допаднат. И тоа. Морам да ви се пофалам, во станот најдов јутри чкафица, тетратка во која што пишувам, тоа ми е меѓу поголемите достигнувања во животот. Само да ги најдам. Оваа песна ја нареков „Сѐ уште нема наслов“. Каде те пропуштив? Каде се пропушти самиот? Јас сум пуштен, ти си опустошен. Живот сведен на радосни оази, краткотрајни. Живината краткотрајна. Не научи да свириш, слушајќи ја цел живот својата мелодија, не ја сподели, ја сокри меѓу ушите. Не научи да свириш. Не ќе си простиш никогаш, кога ќе дојде никогаш. Сѐ уште седиме меѓу нотиве со скриени насмевки, треперливи раце, чекаме да засвириш. Те сакам, во твојата нема исповест, со призвук на неотсвирена елегија. Не научи да слушаш, како би засвирал. Ефтимија. Ќе дојдеш ли ако не те најдам кога сум сам? Крвта измешана ми е, каква ја знам цел живот. Таква е кој што се случила. Во просторот меѓу земјата и подземјето паѓам низ облаци, сонца и месечина ме чини снаодлив да излезат. Во импулсот на својот замислувам друг живот. Можеби веќе бил, длабоко е моето розево езеро. Преселници пеат придружба на мојот срцебол. Нема што, впивај. Почувствувај. Црното дрво на мојот страв се плаши од пролета. Наскоро ќе процвета. Ви благодарам. Во секој стих има капка тишина, а во секоја тишина море од зборови. Следен на сцена е Даријан Цингарски. Би можел јас и сосема да се осамам, да бидам еден кој заборавил да чита, да гледа, да слуша, да изумам и да ми изуми сѐ, да се престорам камена плоча. Но ти и под плочата ќе ме најдеш, зашто заклучена си во моето исчезнување. Благодарам. Александр Сергеевич Пушкин. «Я помню чудное мгновенье». Я помню чудное мгновенье. Передо мной явилась ты, как мимолётное виденье, как гений чистой красоты. В томлениях грусти безнадёжной, в тревогах шумной суеты звучал недолго голос нежный, и снились милые черты. Шли годы, бурь порыв мятежный рассеял прежние мечты, и я забыл твой голос нежный, твои небесные черты. В глуши, во мраке заточенья тянулись тихо дни мои, без божества, без вдохновенья, без слёз, без жизни, без любви. Душе настало пробужденье, и вот опять явилась ты, как мимолётное виденье, как гений чистой красоты. И сердце бьётся в упоенье, и для него воскресли вновь и божество, и вдохновенье, и жизнь, и слёзы, и любовь. Спасибо. Поделената среќа со некого е удвоена среќа, а поделената тага е преполовена. Следна на сцена е Јана Николовска. Ако влегуваш во овој храм, во кој љубовта е вера, помоли се. Безимена, Даница Ручигај. Се враќам да ја затворам вратата, а јас влегувам убава, со сон прекршен на половина, со сонце изгубено на земјата. Се враќам да ја затворам вратата, вратата на сите влегувања и излегувања. Ви благодарам. Поезијата е само доказ за животот и постоењето. Професорката Драгица Јанкуловска. Добра вечер. Јулијана Величковска, Райсфершлос. Успеа ли да ја прочиташ песната што ја пишував, па ја бришев? Ја пишував, па ја чкртав. Не со молив, ни со мастило, туку со косата, носена од ветерот што идеше од мраморното море. Рамен и коса, наместо зборови нов ракопис. Чудни лелеави редови се редеа, еден по друг се брануваа, местата си ги менуваа, се создаваа и недооформени, веднаш се бришеа. Се губеа незаживеани, а веќе умираа. Успеа ли да фатиш некој збор, некоја мисла од тој хаос, од тоа бреме што тој чуден ветер го зеде со себе и го однесе? Ги слушна ли брановите што наместо на брегот од моето срце се измиваа? Посејдон не дојде, а го читав секој нов бран, мислев ќе го донесе. Дека со неговите големи раце ќе ме гушне и ќе ме однесе. Таа песна непесна остана таму во тој миг, само со прамењата од косата напишана и веднаш потем исчкртана, засекогаш избришана. Благодарам. Во магијата на зборовите и стиховите што ги споделивме, ја почувствувавме душата на поезијата, нежна, моќна и вечна. Секој стих огледало на емоциите, секој збор чекор поблиску до светлината. Нека оваа вечер остане во нашите срца и биде искра на инспирација, а зборовите нека продолжат да живеат, да не поврзуваат, да не потсетуваат дека уметноста секогаш наоѓа начин да говори. И пред да ја спуштиме завесата на вчерашното читање, искрена благодарност до сите учесници кои се охрабрени да ја споделат својата љубов кон поезијата. До сите учесници од Посебна благодарност и до Стефан и лабораториум просторот кој вечерва не прими со отворени врати. И секако најголема благодарност до нашата професорка за идејата, инспирацијата и поддршката заради која поезијата е љубов. Благодарам. Голема благодарност и до сите вас што ја споделивте оваа магија со нас. Се гледаме повторно со нови стихови, нови сништа и истата љубов кон поезијата и следната јубилејна петта.